започнува актуелна тера. Еве ги вестите на денот. Фирма ќе го мери загадувањето во Пито. Јавен оглас до невработените лица во градот. Општина Новаци расположена за соработка во откривањето на уранијум. Цапарчани се подготвуваат за карневалот. На почетокот на вестите за најголемиот проблем на младите, а тоа е вработувањето. Агенцијата за вработување објави јавен оглас до невработените лица и кои можат да побарат и да добијат кредит со поволни услови. Весна Шеровска. Сите оние кои што сакаат да започнат собствен бизнес и да бидат дел од проектот за самовработување со кредитирање, владата на Македонија ги продолжува активностите за континуирано спроведување на оваа активна мерка. Со овој проект на корисниците на кредити им се овозможува да започнат собствен бизнес во областта на земјоделството, трговијата, преработувачката индустрија, градежништвото, услужните дејности и така натаму. А под кои услови може да се добие кредит? Барање за кредит можат да поднесат сите невработени лица, кои што активно бараат работа, без оглед на време трајањето на невработеноста, а односно да се во евиденција еден ден пред објавување на јавниот оглас. Условите под кои што се одобруваат кредитните средства се за дејности со помал обем, за секое новоотворено работно место по 3000 евра, при што ќе се финансираат проекти до најмногу 3 работни места, односно до 9000 евра, за дејности со поголем обем, за кредитобарателот 5000 евра, и за секое новоотворено работно место до 3000 евра или најмногу до 5 работни места, односно до 17000 евра. Каматната стапка е од 1% на годишно ниво. Рокот на враќање на средствата е 3 години со вклучен грејс период од 1 година за кредити до 9000 евра и 5 години со вклучен грејс период од 1 година за кредити до над 9000 евра. Каматната стапка на годишно ниво изнесува 1%. Собствено учество на корисникот на кредитот 25% од бараниот износ на кредитот и гаранција во вид на хипотека, авалирана меница или рачен залог. Врз основа на постигнатите позитивни резултати заради големиот интерес, раководителот вели дека продолжуваат со активностите за спроведување на мерката. Барањата за кредит невработените лица можат да ги достават до сите работни клубови и сите центри за вработување во Републиката. Огласот трае до 22 јануари. Мерка пројави голем интерес кај невработените лица. За подетелни информации, граѓаните можат да ја посетат и веб страната на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Со цел услугите на Агенцијата за вработување на Република Македонија што повеќе да се приближат до потенцијалните корисници, денеска директорот на Агенцијата го посети Центарот за вработување во Демирхизар. Преку Агенцијата за финансиска подршка и рурален развој се нуди можност за финансиска подршка на невработените, а нивна едукација овозможена преку Агенцијата за вработување. Нови вработувања се очекуваат во руската фабрика за балетска и спортска опрема Гришко. Фабриката Гришко, која што сега вработува околу 70 на луѓе, најави дека ќе се прошират за двојно повеќе, може би многу повеќе од тоа. Битна работа е да сите оние граѓани кои што веќе сакаат да аплицираат и сакаат да одат на интервју во која било компанија, пред се да поминат низ еден, да кажеме, курс на меки вештини, значи комуникација, CV, изградување, како да се комуницира при контакт со работодавач и така натака. Едноставно, сите невработени лица се треба да ги користат нашите услуги, бидејќи се бесплатни право. Значи, кај нас не се платја ништо. Последната состојба во Центарот за вработување покажува дека имаме 1190 невработени лица кои активно бараат работа. Таа бројка до пред една година беше многу повисока, меѓутоа имаме ние среќа, како пред малку спомна директорот на агенцијата, една мала инвестиција, која во суштина ние Демирхизар восприемаме како сериозна инвестиција, бидејќи со новите 70 вработувања и идните кои ги очекуваме во текот на оваа година. Се надеваме дека оваа бројка во иднина, во скора иднина, ќе биде најверојатно помала од 4 цифрена бројка, значи нема да биде 1000 и нешто, ами ќе биде најверојатно бројот испод.
Општина Новац е расположена за соработка во откривањето на ураниум. Ова доаѓа по информацијата која пред некој ден ја пренесовме за тоа дека Американската разузнавачка агенција уште од средината на минатиот век активно следи состојбата со можното наоѓалиште на ураниум во Македонија. Покажуваат документите кои се отворени за јавноста. Една од овие проценки од октомври 55-та година била заведена како таен документ во незините архиви и во неа се наведува дека Македонија располага со ураниум во близина на границата со Грција. Општина Новаци, која е најбогат ресурс со јагнен и други минерали во државата, доколку има било какви иницијативи за истражување на тукашните рудни богатства, е спремна за соработка. По старите луѓе на времето копале момирок, а покрај момирокот се копаше јагнен и се дискутираше во тој дел. Дали ова е штетно, дали тоа е радиоактивно, но немаме некои поголеми сознанија околу тоа. Нашата општина стои на располагање, ако има такви сознанија да почнеме да соработуваме, рече градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски. Иако Новачани имаат соработка и заеднички прекогранични проекти со грчката општина Аридеја, која се наоѓа од другата страна на планинскиот масив, велат дека за ова информација ништо не знаат и нивните соседи. Истражувањата за ураниум во Македонија завршиле во 1962. Најбогато наоѓалиште биде откриено во регионот на Злетовска река, за кое во 85-та година имало иницијатива повторно да се отвори од тогашниот извршен совет на СР Македонија во рамките на возобновувањето на нуклеарната програма. Но подоцна државата се откажала од овој проект, а ова наоѓалиште е потопено со хидроакумулацијата од браната Кнежево. Истражувањата на Рударско-геолошкиот завод на Република Македонија, спроведени во 50-тите и 60-тите години на минатиот век, откриле наоѓалишта на ураниум на подрачјето на Пробиштип, Радовиш, Струмица и во Мариово. Но со технологијата која била достапна тогаш, било оценето дека пронедените количества не биле доволни за комерцијална експлоатација. На крајот на ланската година, преку свој отчет до жителите на Могила се обрати градоначалникот Пивковски за делот сработеното, особено во инфраструктурните проекти. ...на постачката улица во село Веренци во должина од 200 метри. Изградени се две повеќе наменски градишта во рамките на основното училиште Гоце Делчев село Могила и основното училиште Кочо Рацин во село Трновци. Проектот е финансиран преку форуми на заедниците Швајцарска агенција за обнова и развој и буџет на Општина Могила во износ од 4 милиони денари. Изградени се 9 детски забавни паркови во следните населени места: Дедевалци, Добрушево, Могила, Иванјевци, Ношпал, Мусинци, Беранци, Домосрци и Вашерејца. Проект финансиран од Министерството за животна средина и просторно планирање, буџет на Општина Могила и Швајцарска агенција за обнова и развој преку форумите на заедниците во износ од 1 115 000 денари. Изградени се 8 автобуски постојки во следните населени места: Могила, Беранци, Иванјевци, Вашерејца, Трновци, Ношпал, Добрушево и Дедевалци. И со мала забелешка, затоа велам, кога граѓаните имаат некоја прибелешка кај мене, јас одма сакам да им излезам во пресред. Вчера е поставена постојка и во село Светодобри. Проект финансиран од буџетот на Општина Могила. Асфалтирани улици во село Будаково и село Мусинци во должина од 430 метри. И тапонирани се улици во село Могила и село Иванјевци. Проект финансиран од Министерство за животна средина и просторно планирање во износ од 3 милиони денари. Со средства од буџетот на Општина Могила тапонирани се улици во населени места Долно Чаглија, Радовор, Будаково и Могила. И битолскиот градоначалник на крајот на 2013 година со отчет пред медиумите, односно граѓаните. Имаме реконструкција на дограмата на основното училиште Таки Даскалот, исто така во основното училиште Ѓорѓи Сугарев, Стив Наумов. Имаме исто така формирано совет, што беше наша обврска за образование, и направена унија на родителите. Значи, од сите страни образованието го гледаме од повеќе аспекти, за да бидеме попрецизни во одлуките, што е се приоритетно во делот на основното, односно средното образование. Сончеви панели во детските градинки, треба и таму еден ден заеднички да ги посетиме градинките, да видиме што е тоа, мислам дека е една многу пријатна иновација. Стреланата исто така е завршена и треба да ја видиме. Ветивме на Оливера, се сеќавате, стрелана,
најдовме еден објект, подготвивме проекти, најдовме финансиски средства и таа е завршена. Деновиве ќе имате можност, ќе ве поканам да одиме заедно да видиме како изгледа стреланата, која што беше по повод златниот медал на параолимпијадата, медал што го освои Оливера. Потоа, одиме натаму, знаете дека имаме нови тениски игралишта, три, едно посебно и две заеднички, преку Млади и Спорт, и се сеќавате голема програма за мултинаменски игралишта преку Министерството за образование и Млади и Спорт, исто така. Последно такво нешто кое што исто така треба да одиме да го видиме е повеќе наменското игралиште во Основното училиште Даме Груев. Потоа, знаете дека ќумурното игралиште веќе е поставено со вештачка трева. И тоа треба да одиме да го видиме. Тоа е многу голема придобивка. Сега кога веќе создаваме навистина исклучителни услови за развој и на спортот во Битола, и кога ги имаме првичните добри резултати, значи потребно беше да се направи простор каде што ќе можат повеќе екипи да тренираат. Вие знаете дека сите прволигаши и нивните подмладоци во објектите кои што сега се под локална самоуправа, како што е спортската сала и така натаму, тренираат бесплатно. Денеска е светскиот ден на насмевката. Децата дневно се смеат по 300 пати, а возрастните се смеат само 17 пати на ден. Толку за тоа сега за аграрната политика. Земјоделски прошетки и средби низ Битолско. И за други теми покусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам не е важно, затоа што ТЕРА телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: дали во 2014 година очекувате подобра финансиска состојба во Македонија? Да? Не? За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на ТЕРА телевизија. Распишан е тендер за фирма која на неколку места ќе го мери квалитетот на воздухот во Битола. Градоначалникот вели дека од податоците кои ќе ги добиваат ќе бараат хемиски состав на честичките за прецизно да се знае од каде доаѓа загадувањето. Маја Богоевска. И на последната седница на Советот на Обштина Битола за минатата година, актуелна беше темата за загадувањето на воздухот. Едно од советничките прашања за градоначалникот беше за тоа кои се мерките кои се преземаат. Повеќе пати, еве и сега сме прозвани дека сме незаинтересирани за загадувањето, меѓутоа не е точно, бидејќи ние тука живееме, нашите деца го дишат овој воздух. Знаеме дека владата донесе мерки кои интензивно се спроведуваат во овие 4 града и постојано ни укажува што треба да се превземи за загадувањето и подобрување на амбиенталниот воздух во градот Битола. Ја знам дека и вие исто како и нас за ова сте многу заинтересиран и сигурно преземаме мерки, затоа ве молам тука пред нас и пред граѓаните на Битола да ни кажете што општина Битола превзема околу подобрување на амбиенталниот воздух во градот. Градоначалникот вели дека општина Битола е една од првите општини која започнала да презема мерки. Значи, општина Битола е единствената која што веќе има и своја документација и програма во таа смисла, но и не само тоа. Иако оваа надлежност е на ресорното министерство, ние веќе со нашите служби распишавме тендер за фирма која што идниот период таа фирма нели што ќе добие таква можност, се разбира треба да ги исполни условите, ќе го мери загадувањето на општина Битола на неколку пунктови во континуитет 2 години. Секој нивен резултат го очекуваме, бидејќи сакаме да дознаеме вистински кои се загадувачите во општината. Често пати се наметнува мислењето, намерно, ненамерно, свесно, може би објективно, може би некогаш не, дека загадувањето во Битола е од рек Битола, рударска организација која е Битола. Така е, може би не е, делумно е или како и да е, додека немаме показатели, ние не можеме да шпекулираме како опозицијата, но ќе ви кажам една информација која што малку е контрадикторна. Ако Битола е најзагадената општина и целиот Пелагонски регион, тогаш како жителите кои што живеат во Пелагонскиот регион се подолговечни од жителите во другите региони? И при утврдувањето на локацијата за индустријската зона Жабени се внимавало на загадувањето. Кога ја правевме индустријската зона Жабени, ценејќи дека
веќе се има впечаток дека рек Битола на вистина во голем дел може би загадува. Индустријската зона Жабени, кога ја проектиравме, пред се и главно за домашните инвеститори, се разбира и за странски инвеститори, ја проектиравме надвор од Обштина Битола. Наоѓајќи поволно место за транспорт и патнички, и како што гледате, работиме на инфраструктурата и на железнички сообраќај, иако свесни, ризикувајќи, дека тие неколку километри може би нема да бидат голема поволно за инвеститорот. Но се со цел, единствена цел, индустријската зона да не биде во близина на Обштина Битола, за да не се добие впечаток дека ќе добиеме уште еден голем загадувач. Талески вели дека од податоците кои ќе ги добиваат, ќе бараат хемиски состав на честичките за прецизно да се знае од каде доаѓа загадувањето. Земјоделски прошетки и средбени с Битолско. Од утре луѓе од Министерството на терен ќе ги слушаат проблемите со кои земјоделците се соочуваат. Весна Шеровска. Представници од агенциите на Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство утре во 9 села во Битолско на средба со земјоделците со цел да ги слушнат нивните проблеми. Околу проблемите за субвенционирањето, околу проблемите за кредитите, околу проблемите за земјоделството и општо за законите во земјоделството, значи ќе има отворени средби со граѓаните во оваа општина, во општина Могила, општина Новац и општина Битола. Значи овие луѓе ќе се сретнат со граѓаните, тоа е земјоделците, за сите проблеми што ги мача, што ги тиштат и во минатата година и за програмата за идната година, што ќе се случува и колку пари ќе се одредуваат, тоа е субвенции во земјоделството, сето тоа ќе можат да се го постават сите граѓани и мислам дека и ова едно известување општо преку вашите медиуми ќе и тие ќе се запознаат каде ќе бидат овие трибини. Според Србиновски, ваквите средби се од суштинско значење, бидејќи земјоделецот може да биде сослушан. Поставени биле и стручни екипи од тимовите. Во Кравари во 13 часот ќе биде агенцијата, платежната агенција, со начело со директорот Тони Димовски. Таму ќе идеме во 13 часот, во Карамани ќе бидеме во 15 часот и во Кукуречани во 17 часот. Другата агенција, агенцијата за храна и ветерина, исто така директорот ќе биде присутен, ќе биде присутен во село Добрушево во 13 часо, во Долно Стрпци ќе биде во 15 часо и во Могила во 17 часот. Исто така агенцијата за поддршка и развој на земјоделието, директорот ќе биде присутен во село Добромири во 13 часот, во Долно Градце ќе биде во 15 часот и во 17 часот во село Гермен. Значи сите овие земјоделци на некој начин ќе бидат известени околу целата ситуација со земјоделието, што треба да се направи и што било до сега направено, а исто така ќе имаме и луѓе од подрачната единица кои сите проблеми што ги тиштат за земјоделци, дали тоа било за договори, за закуп на земјоделско земјиште, за тендери, за субвенции, за исплаќање, неисплаќање, сите тие проблеми ќе бидат на лице место прашувани и одговарани. Значи, ваквите средби на представници од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство со земјоделците се организираат низ цела Македонија. И оваа година Цапарчани се подготвуваат за традиционалниот карневал за Василица. Карневалот започнува во 9 часот на Василица во вторник. Маја Богоевска. На 14. јануари во вторник ќе се одржи традиционалниот василичарски карневал Бабари во подпелистерското село Цапари. Карактеристично за овој карневал е тоа што е многу стар. Карактеристично за Цапарскиот карневал е тоа што тој е доста стар карневал. На времето бил рамо-рамо до Вевчанскиот карневал. Ние старите жители не знаат од точно кога потекнува карневалот. Во минатото постојале некои тензи меѓу тогашната власт и маскираните лица, да речем, бидејќи доаѓале маскирани групи од соседните села и меѓу себе правеле тепачки, доста се случували кражби низ селото, па така тогашната власт го забранувала карневалот, но не успела никогаш да го прекини. А сега овие во поново време, да речем, доста масовно со помасовни маски, со модерни маски уствари и земаат голем број учество и млади, и постари, и жени. Како и секоја година, така и оваа, најавени се различни маски. Учесниците се од различна возраст и сето тоа проследено со зурли и тапани. Па најкарактеристични се маските на политичарите, поповите, оџите, занетчи, проститутки,
Лазарки, Бајачки, така натаму и така натаму. Имаме гости од Битола, претежно соседните села на Цапари. И секоја година ни доаѓаат од прекоокеанските земји. Значи, наши цапарци кои се таму доаѓаат за овој карневал. Така да, доста интересно. Значењето на Цапарскиот карневал се спомнува како легенда дека помеѓу Божик и Водици биле деновите некрстени и во тие денови се верувало дека се уваат зли духови, чудовишта и така натаму, па со зурите тапаните, со маскираните лица се тие духови се бркале за да годината тргне на подобро. Карневалот ќе започне во 9 часот. Карневалот почнува во 9 часот наутро. Се оди ни секоја раскрсница на селото. Го водат карневалот три неженети момчиња под името Семени, од кој едниот е маскиран во невестинска народна носија, а двата се во машка народна носија. Тие се водачи на карневалот. И така до се стигнува пак од центарот, се почнува од сред село, пак се стигнува на сред село. На символичен интересен начин се вадат маските. И така во забавата после продолжува до вечерните часови. Еден апел до сите што ќе гледаат ова магливо време во Битола, нека малку го искористат сонцето во Цапари, нека не повелат, нека дојдат, ќе се подружиме. Може и секој да земи учество во карневалот, да побара еден од организаторите, ќе му дадиме маски. Оваа година се најавени околу 100 маски. Филмскиот фонд на Република Македонија, кој од 2014 е трансформиран во Агенција за филм на Република Македонија, ја усвои годишната програма за финансирање филмски проекти од национален интерес за 2014 година од последниот распишан конкурс. Од пријавените вкупно 78, избрани се 26 филмски проекти. Според програмата објавена на веб страницата на Агенцијата за филм поддршка за снимање ќе добија 9 долгометражни играни филмови, од кои со највисока сума по 30 милиони денари ќе бидат поддржани кога денот немаше име на режисерката Теона Стругар-Митевска, Цар Самуил на Антонио Митрикески и Чекај ме сведок на Митко Панов. По 12 милиони денари ќе добија долгометражните Златна петорка на Горан Тренчовски, Омнибус на Александар Русјаков и Септември на Даријан Пеовски, а по 5 милиони денари филмовите Таткова режија на Виса Морина, Шишка Делукс на Јан Цвитковик и Бодликаво прасе на Сргјан Драгоеви. Агенцијата за филм ќе поддржи 7 документарци, Пожарникарот Муци во режија на Саша Станишик, 600.000 денари, Осветлената темнина на Арсим Фазлија и опера на Байрам Байрами по 900.000 денари, Тат, транзицијска еуфорија или национална измама во режија на Сашо Миленковски 1.200.000 денари, Берн Берн на Сабидин Али и Македонска чалгиска традиција на Блаже Дулев по 2.000.000 денари и Амфитеатарот на Скупи на режисерот Владимир Блажевски 3.000.000 денари. 8 кратки играни филмови ќе добијат финансиска поддршка од 900.000 денари. Агенцијата ќе финансира и 2 анимирани филма. Според новиот закон за филмска дејност кој стапи на сила на почетокот на годината, Агенцијата за филм на Република Македонија еднаш годишно во јануари ќе распишува конкурс за финансирање филмски проекти. Тој ќе трае во текот на цела година, а по конкурсот ќе одлучува 2 пати годишно во април и во октомври. Од оваа година Организацијата на жени од Битола ја востановува наградата за краток расказ, а по повод празникот на жената 8 март и 70 годишнината од своето постоење. За жената Организацијата на жени ги охрабрува сите оние кои пишуваат без разлика на нивниот пол да се пријават на овој конкурс. Наградите се симболични. Расказот се испреќа во 3 примероци во плик на улицата ЈНА 2/17 со назнака за најдобар расказ. Конкурсот трае до 10 февруари. Еве што донесува светот на актуел. Оланд ке тужи медиум отилажал дека има афера со една актерка. И за други вести од светот покусата пауза. Гледајте не. Софија Ристевска ја освојува бугарската театарска сцена. Борче Наумовски со уште една турнеја во Австралија. Романтичен видеозапис на Давид Нешковски, да знам да љубам повторно.
Францускиот претседател Франсуа Олан денеска изјави дека размислува да тужи француски таблоид кој објави дека тој имал афера со една актерка. Олан смета оти приказната во француското списание поблиску е напад врз неговото право на приватност. Таблоид објави фотографии на доаѓање и заминување од еден стан во Париз на човек кој личи на еден од телохранителите на Олан и втор човек кој наводно бил Олан. Жената, наводно актерката Джули Гае, исто така била видена пред станот. Олан живее со својата партнерка, новинарката Валери Триевелиер. Политичарката од социјалистичката партија Сеголен Ројел е мајка на неговите 4 деца. Индиски дипломат обвинет за овозможување лажна виза, но и за неточни изјави. Мораше да ги напушти Соединетите Американски држави, јавува Вашингтон Пост. И покрај дипломатскиот имунитет, Девјани Кобракате, замени консул на Индија, е обвинета од Федералната порота во Менхетан за помагање при издавање на лажна работна виза за незината домакинка во Њујорк. Според обвинението, индискиот дипломат дала повеќе лажни детали пред американските власти за да обезбеди виза за незината лична домакинка. Заменикот консул наводно и платила 4500 долари месечна плата, но била пријавена откако било утврдено дека станува збор за далеку помала сума. По ова замени консулот на Индија била приведена од њошката полиција и пуштена од затвор со кауција од 250.000 долари. Индискиот дипломат ги напушти Соединетите Американски држави пред да почне судскиот процес. Продолжуваат борбите во ирачката провинција Анбар. Во ирачката провинција Анбар продолжуваат борбите меѓу владините сили поддржани од локалните сојузници и милитантите поврзани со Ал-Каида. Безбедносните сили со тенкови се обидуваат да ги истераат од вооружените милитанти од делови на градовите Рамади и Фалуџа. Во меѓувреме Human Rights Watch ги обвини и двете страни за злосторства врз цивилното население. Американскиот потпредседател Џо Бајден во телефонски разговор побарал од ирачкиот премиер Нури Ал-Малики да покрене процес на политичко помирување меѓу шиитските и сунитските муслемани во тој регион. Гувернерот на Сојузната Американска држава Њујорк, Ендрју Куомо, соопшти дека ќе легализира марихуаната за медицински цели. Со тоа, таа ќе стане 21-та држава на Америка која ќе го одобри тоа. Гувернерот кој е од редовите на демократите долго време беше против одлуката за легализација на марихуаната, но најпосле попушти пред желбите на своето избирачко тело. Дистрибуцијата на медицинската марихуана во Њујорк, за разлика од другите сојузни држави, ќе биде под строг надзор, инаку марихуаната ќе може да ја издаваат само 20 болници. Од почетокот на оваа година марихуаната е сосема легална во сојузните држави Колорадо и Вашингтон. Откриени убиците на познатата венецуелска мисица Моника Спер. Веста за убиството на Моника Спер Моц, 29 години, некогашна мисица на Венецуела и незиниот поранешен сопруг Томас Бери, 39 години, ја потресе светската јавност. Членовите на петчлената банда се уапсени поради сомнеш дека го извршиле убиството на мисицата и незиниот сопруг. Се верува дека напаѓачите, од кои двајца се малолетни, поставиле замка на патот, а потоа ги убиле и ограбиле сопружниците. Нивниот автомобил застанал поради тупнати гуми, а според пишувањето на британскиот весник Телеграф, токму напаѓачите поставиле замка, при што со оставање на остри предмети на патот, предизвикале да им се дупне гумата. Автомобилот во кој била и 5-годишната Маја веќе бил прикачен на камионот на шлеп службата, кога членовите на бандата скокнале од заседа. Преплашени од поранешен пар ги заклучиле вратите, но напаѓачите пукале во прозорците. Родителите загинале на местото на злосторот, додека пак малечката Маја била пукана во ногата и веднаш била пренесена во болница. Зимскиот студ ги заледи Нијагарините водопади. Водата тече во водопадот, но се околу него е под мраз. Рекордно ниските температури кои ги се фати Америка и Канада направија да замрзне целата природа, вклучувајќи ги и Нијагарините водопади и езерото Мичиген. Спектакуларните снимки ги прикажуваа слаповите што се замрзнале пред да ја допрат земјата. Дури ни суровите временски услови не ги запреа туристите кои воодушевени фотографираат се околу себе. Чудото на природата би требало да се врати во својот првобитен облик кон крајот на неделата, која се очекува постепено нормализирање на температурите. Сега и за времето во наредните денови. Општина Новаци ви представува Метео на Тера. Какво ќе биде времето утре во Европа?
за времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Спонзорирано од Бал Бања. Тука е крајот на актуел. Рековме во вести, денес е светскиот ден на насмевката. Смејте се покрај тоа што е ладно и магливо.